Словенија ќе го превземе од Португалија ротирачкото председавање со Советот на Европската Унија следната недела, а по втор пат откако стана членка на Унијата. Таа прв пат председаваше во првата половина на 2008 година, само 3,5 години по пристапувањето во Европската Унија и беше прва меѓу новите членки што го превзеде председателството. И тогаш и сега, Јанес Јанша е шеф на словенечката влада. Програмата за председателствувањето на Словенија се заснова на 4 приоритети: закрепнување и зајакнување на отпорноста на Европа, размислување за иднината на Европа, зајакнување на владеењето на правото и европските вредности, безбедноста и стабилноста во европското соседство.